Времето е пари, ама ги нема тие со кои и загубените нерви може да се платат. Ауди сепак за 30 на долари месечно ке ги чува нервите на американците, сугерирајќи им како да возат за да поминат минимално време чекајки на семафор. Затоа е задолжен системот наречен Глоса, што функционира со помош на технологија која комуницира со инфраструктурата. Развиван е неколку години и сугерира со која брзина треба да се вози за да се фатат зелените светла. При наближувањето на раскрсница, возачот добива информација за светлото на семафорот, а кога се стои на црвено, покажува уште колку време треба да се чека. Овој систем засега може да се добие во некои нови модели на Ауди во 13 американски града, во кои се опфатени 4700 раскрсници. Во наредната фаза ќе биде поврзан со системот за навигација, кој ќе одредува рутата на која би имало најмалку запирања. Како тврдат од Ауди, на тој начин ќе се подобри проточноста на сообраќајот и ќе се намали загадувањето. Нема никакви најави дека нешто слично би можело да биде понудено во Европа.